25-годишниот Љубиша Џепиќ од Волково го фати Светиот крст во водите на реката Вардар во Скопје. Џепиќ, видно возбуден, вели дека досега три пати го има фатено крстот за водици во реката Лепенец во Волково, но годинава за првпат се пријавил да си ја проба среќата во реката Вардар. По крстот и еве, како што гледате, среќа го фатив, си имам фрлано исто и кај нас, таму во Волково, таму имам три пати фатено. И тоа се возбуда. Што очекуваш да ти донесе оваа година крстот? Па љубов, вера, надеж, тоа што не може ништо да го купиме, само од Бог да го добиеме. Се смета дека оној што ќе го фати крстот цела година ќе го следи среќа, здравје и благосостојба. Како и секоја година, и овој пат му беа доделени многу подароци. Од премиерот Никола Груевски, кој присуствуваше на осветувањето на водите на реката Вардар, Џепиќ доби лаптоп компјутер, од новинско-издавачката куќа Вечер, која е организатор на манифестацијата, ЛЦД телевизор, од град Скопје златник, од општина Центар икона, Техномаркет му подари шпорет, а од анонимен дарител доби фрижидер. Кум на манифестацијата беше Златко Поповски, а за следната година за Водици 2011 ќе биде Сашко Станинов. По крстот во Вардар денес кај хотелот Холидеј Ин скокнаа околу 160 верници, додека настанот го следеа повеќе илјада луѓе. Порака за благосостојбата на собраните верници кои го следеа осветувањето на водата на реката Вардар упати поглаварот на Македонската православна црква господин Стефан со традиционалното христијанско честитање на празникот Бог се јави.